5 години со ред функционира и работи спомен куќата музеот посветен на Тоше Проевски на територија на градот Крушево. Она што е интересно е тоа дека се изголемува бројот на посетители кои го посетуваат истовремено и градот, но и музеот и на некој начин му се дозволува на овој предел во Македонија да живе константно во 365 дена во годината. По повод овој значаен јубилеј, 5 години, мој денешен гостин е директорката на спомен куќата музеот на Тоше Проевски, Елена Мирчевска. Добро утро и благодарам на тоа што ја прифативте поканата да вака можеме одблиско да го представиме овој интересен музеј директно од раководството. Благодарам на поканата, ги поздравувам сите гледачи на вашата утринска програма и благодарам за најавата. Посебен поздрав до Крушевчани. Се разбира и до вработените во Националната установа. Бидејќи ова година се одбележа 5 години од формирањето, од отворањето на овој музеј, значен за поновата историја на Македонија. А вие неодамна стапивте на функција на директор на ова национална установа. И сега јас најпрво би прашала, како се чувствуваат на ова нова функција? Колку е предизвикот голем? Во битието на човекот и во базисот мислам дека она основата што го поставува е постојано нели да се докажува, да се покажува и знаењето и образованието кое што го стекнал и акумулирал мора да најде начин да го примени сето тоа. Одговорноста се разбира многу голема, преди тоа што сум на чело на една национална установа која што бара доста ангажмани. Така да предизвикот е стварно доста голем, одговорноста е голема, но и чест е да се биде начело на една установа која го продолжува ликот и делото на нашиот Тоше. Мислам дека Тоше, за величината на Тоше, можеме да зборуваме многу и знаеме од какво значење тоа е и што носеше и што поседуваше како човек. Несомнено, како глас, како вокал, како изведувач, професионалец беше доста голем, но она хуманитарната страна, несебичност и нескромноста што ја носеше, е се величини кои што и особини кои што секој се диви на нив, ги восхитува и ги величат. Благодарение на некој начин на овој музеј во моментов, од таа културна страна, во моментов живее на некој начин Крушево. Ако се земе дека во последниот период имаше стагнација, голем број на млади луѓе се исели од овој град, но со постоењето, со формирањето на овој музеј некако се врати животот. И за жал, после смртта на Тоше Проевски, овој град стана многу попознат од тоа што беше. Предходно нели беше градот каде се крена првото востание, сега важи за градот на Тоше. Што значи? Крушево е место кое што изобилува пред се со својата местоположба. Ако го гледаме и на историски момент кој што го има, значи од минатото, исто така го прави величествено и достоинствено место кое што вреди да се посети, да се биде таму. Но со самото тоа што и спомен куќата, односно националната установа, е тука да допринесува за афирмација на самото место, но покрај тоа Крушево како место нуди голем број на други активности, забави, културни настани кои што во текот на цела година и го прават интересен престојот и атрактивно местото за посетителите. Така да покрај спомен куќата на Тодор Проевски, која што е стварно, можеме да бидам можам нескромне и да се кажеме дека спаѓаме во национални установи кои што се на ниво на Република Македонија најпосетувани. Самиот факт што до сега 250.000 посетители поминале тука, како локални, како од Република Македонија, така и надвор од неа, го прави навистина фактот величествен и достоен за да се нели посети местото и да се афирмира истото. Но покрај тоа нуди, како што кажав, и други забави, ајде да ги речам, спортски активности и како еден туристички центар, Крушево е стално актуелен и е предизвик за луѓето.
Самото Крушево местото локацијата секогаш атракција како за домашните туристи, така и за странските. Верувам дека имате доста туристи во овој период со оглед на тоа дека сме пролет и одиме кон лето. Како функционира овој музеј? Музејот функционира на 25 јануари 2011 година е отворен, како што кажавте во најавата, значи оваа година славевме јубилеј 5 години. Работиме секој ден од 9 до 16 часот, сем во понеделник, знаете дека понеделник е на светско ниво денот кога музеите и националните установи не работат. Така да имаме голем број посетители во овој период, ради тоа што се ближи нели овој летниот период, период на одмори, на распусти и така натаму. Атрактивни сме сега моментално за екскурзии, за деца нели во наставната образовна програма му е влезено во агендата Крушево посета на некои историски моменти, локации, меѓу другото се вбројува и националната установа. Така да во овај период имаме доста посетители, значи основци, средношколци, студенти од регионот, од Македонија. Ме радува фактот што во последно време скоро сите основни и средни училишта имат развиено меѓународни соработки со други земји, како на пример Полска, Чешка, Румунија, Словенија и така натаму. И кога ќе ги преку таа размена на ученици на средношколци, често пати, не често пати, него скоро секогаш, значи доаѓаат и во посета во спомен куќата, тоа му е влезено нели во тие екскурзии во агендата. Пензионерите морам да ги кажам дека ни се редовни посетители. Исто така сега почнува нели периодот на годишните одмори, така да и странците исто така се доста присутни тука и имаме навистина голем број на посетители. Интересен е фактот што веќе ова е девета година од смртта на великанот и не паѓа тој тренд на посети, него напротив, луѓето доаѓаат и по втори, по трети, по четврт пат, ради тоа што му е интересно местото и тоа што секој пат доживуваат одново сите тие емоции, цела таа енергија која ја има во спомен куќата, она што се што можете да го впиете од неа и начинот на доживување на сите индивидуално, значи како што и стално секој пат може да се научи да се види нешто плюс што претходниот пат не сте му обрнале, да речам, внимание. Бидејќи на годишно ниво, минатата година, македонските музеи одбележа пораз за неколку проценти плюс. Колкава е посетеността на музејот на годишно ниво? Ние водиме на евиденција по продадени карти, значи по продадени влезници. Како што ви напоменав, се вбројуваме во музеите во на ниво на Македонија со најголема посетеност. Значи, од отварањето некаде немат посетено 250.000 луѓе. Значи, таа е бројка која што не е занемарлива во никој случај. Така да голем е бројот на посетеност кај нас. Особено во викендите каде што луѓето, знаете, се послободни и го користат, нели, викендот како за релаксација и одмори, за прошетки. А Крушево секако го нуди сето тоа, изобилувајќи со природата која што ја има, со та недопрена природа, надморската височина, нели, 1400, некаде близу надморска височина има метри. Тоа го прави градот, нели, што лепди, со чист воздух, убава природа, пейзажи и сето тоа е примамливо за луѓето. Со оглед на тоа дека на почетокот кажавте дека се работи за национална установа, како се распределени финансиските средства? Значи музеот спаѓа директно под Министерство за култура. Така да Министерство за култура го имаше распишано конкурсот за идејно решение за изградба на оваа национална установа, така да ние сме спонзорирани и под капата на Министерството на култура сме. А останатото нели го користиме за тековни одржувања на музеот, за подобрување на поставките и така натаму, за внатрешно и партерно уредување и така натаму. И за тековни обврски.
Она, од една страна, што е интересно, но и малку загадочно, е дека не додека разговараме, не одат кадри од музеот, бидејќи не е дозволено да се снима. И не е дозволено да се кажува какви се поставки има во музеот. Зошто е тоа така? Мислам дека во ниеден музеј каде да отидете не е дозволено да се слики, да се сниме, да се прават фотографии од внатре, така да исте случајот и тука. Оне што можам да ви го кажам, прво да ви дадам една покана јавно и на цела јавност кој сака да повели да дојди да види она што го нудиме ние внатре во спомен куќата. Спомен куќата, јас ќе се осврнам сега малце на ова што ме прашавте и да ви дадам една слика за музеот, односно за спомен куќата, представува една материализација на животниот пат на еден голем човек. Кога велиме за еден голем човек, зборуваме за еден хуманист, за еден интерпретатор, за еден музичар, за еден голем професионалист, едноставно за еден голем човек. Спомен куќата во своите содржини обезбедува еден хронолошки пристап, значи низ и приказ низ животот на Тодор Проевски. Значи тука можеме да го видиме цел тој негов животен пат, почнувајќи од најрани години па се до смртта. Тука се поставени лични предмети на Тодор Проевски, кои сме благодарни на семејството и на фамилијата Проевски која ги има одстапено, значи, за потребите на националната установа. Тука, значи, е вклучено се од животот на Тодор Проевски. Ние сме специализирана установа или музеј. Не сме, значи, како музеј на, не знам, историски музеј или археолошки или национални богатства, него ние сме специализирани, исто како што е случајот, нели, со Мајка Тереза во Скопје, само сме клаваме акцент на само на еден човек и стручно на тоа. Тука, значи, како што ви реков, може да се видат од најрани години, значи, од детството на Тодор Проевски, од музичката кариера, како онај врвот на музичката кариера кој го постигна, тоа ше знаеме дека беше поборник за здравиот живот и на спортските активности. Исто така, тука е делот каде што тоа ше е представен како и голем верник, голем хуманист, оно што и тој беше, и тоа ше фановите, односно и посхумно наградите кои што ги има добивано, и признанија, благодарници и така натаму. И сега, оно што е исто така интересно, бидејќи наредната година ќе се одбележува 10 години од смртта на Тоше Проевски, а веќе во текот на овие години веќе се објавувани негови нови композиции и се доста актуелни. Колку се надоградуваат поставките што се во музеот? Дали имате некоја посебна врска дополнителна повторно со фамилијата, со некои институции каде што тој бил работел училиштата? Сето тоа за постојано да има некој тек за обновување на поставките и музејската дејност да се развија? Се разбира дека сме во постојано многу добра соработка имаме со фамилијата Проевски, а потоа и со фондацијата Тодор Проевски, исто така. Поставките се менуваат или на денот на неговиот роденден, најчесто, или на денот на загинувањето. И тие се постојани, значи, оние предмети кои што ги имаме изложено. Ме прашавте за музичката кариера. Да, тоа што остави голем дел на материјал кој што не е целосно добработен, тоа спаѓа, значи, во доменот на фондацијата Тодор Проевски, кој се грижи за тоа културно наследство и музичко кој што го оставил тој. Јас на 5 години кога славевме, на 23 април оваа година, кажав и напоменав, значи, ексклузивно дека до октомври сите наши посетители имаат ексклузивна чест да ги преслушат, да преслушат нови песни од тошето од новиот албум Secret Place Inside, што се вика, а подоцна ќе може тоа да биде и во јавност. А сега само ексклузивно во спомен куќата, ради тоа што располагаме со многу современо музичко студио,
каде што таму можат да се преслушуваат сите албуми, сите песни на Тодор Проевски. Бидејќи станува збор за Тоше Проевски, човекот кој што ја испиша новата македонска музичка поп историја. И доста интересно е затоа што ваков музеј е единствен во Македонија, на посветен, нели, на музички уметник. А исто така и самиот објект, како објект музејот, има освоено многу награди за тоа што, нели, во медиумите во тој период дека се градеше, беше наречено архитектонско чудо. Па, ајде малку повеќе на оваа тема, за тоа како се развиваше проектот. Вака сега, велат дека човековата смрт не е точка, него само запирка во животот. И на една тој човек. Приказната за човекот продолжува и понатаму се до неј момент кога има некој кој да ја раскажува и прераскажува понатаму. Вработените во спомен куќата ја раскажува таа приказна веќе успешно 5 години, продолжуваме натаму со мисијата за да го величиме ликот и делото на еден голем великан. 5 години веќе ние раскажуваме за делата, за несебичноста на Тоше, раскажуваме неговата приказна за жарот кој го имаше во очите, за желбата да се успе, желбата да се помогне, вербата во луѓето и да се живе едноставно со полни гради, што велиме. Верувајте, ретки се луѓето за кои што има што да се раскажува и прераскажува. А нашиот Тоше беше таков, еден единствен. И приказната за Тоше е врежена во секој кјоше во Крушево, особено во спомен куќата. А објектот со своето издигнување и композиција ја изразува личноста на Тодор Проевски, делата по кои го препознават. Например, крстот. Крстот е како символ на неговата вера во Бога, верата во добрите дела, верата во подадената рака, а бетонот како символ на едноставноста и долговечноста, но и цврстината да се успе и да се истрае, што всушност нели се гледа во неговите дела сето тоа. Стаклото како символ на човековата минливост и ранливост и водата како символ на смиреноста, чистината и спокојот која носеше и поседуваше Тодор Проевски. Тоа е уметничко дело кое што она што ќе го видите од надвор е само вовет во она што следи внатре во музеот, она без кое што приказната нема да биде комплетна и целосна. А спомен куќата е едно соочување со реалноста дека Тодор Проевски повеќе го нема. Но каде да погледнете, внатре имаме еден куп работи кои навидум се неповрзани, но големиот Тоше знаеше како да им вдахне во сите нив едно бележе кое што го носат него, самиот тој. А тоа успеваше тој да го прави, тоа нели го правеше различен, оригинален и величенствен човек. Целокупната проектна содржина на интериерот има символиката на затскриените елементи кои поврзани со животот и кариерата на Тоше, преку кои се доловува и дообјаснува големината на овој човек. Музеот е распишан конкурс во Министерството за култура. Во 2008 година распиша конкурс за идејно решение за музејот и така да во 2009 почна да се гради, така да на 25 јануари да биде 25 април 2011 година да биде отворен овај музеј. Тука беа одбрани архитектите Дијан Секуловски, Дејан Спасеновски во соработка со Илија Божиновски кој што направија на вистина ремек дело. Таа година беше распишан исто така конкурс за идејни решенија на ниво, значи на светско ниво во Барселона и од над 1000 проекти токму овај спомен куќата и ова идејно решение доби награда и признание за најдобар проект. Спомен куќата е добитник исто така на голема годишна награда за архитектура во 2011, а наградата на Асоциацијата на архитекти на Република Македонија беше врачена од председателот доктор Ѓорѓе Иванов. Така да ние се гордееме со ова монументално здание кое гордо пркоси во родното Крушево и достоинствено се издигнува и говори за величината на овој човек.
Бидејќи Крушево само по себе историски споменик на Македонија, со оглед на тоа ако се земат повеќето историски градби кои се наоѓаат тука, колкава е од една страна посетеноста на македонски државјани во Крушево и во самиот музеј и од страна на странците? Голема е посетеноста. Повторно јас ќе се навратам на фактот, значи, на бројката која што гордо ја кажуваме за посетеноста. Да, голема е посетеноста, 250.000 посетители и, како што ви кажав, е музеј со најголема посетеност и со тоа ние се гордееме. Чисто информативно, колка ви се висината на влезниците за тие кои што сакаат да го посетат музејот? Индивидуалната влезница, значи, е 100 денари, а групните за деца и групни посети е 50 денари, што мислам дека е многу прикладни цени. Дали имате нешто смислено во текот на утрешниот ден, како Светски ден на музеите, како вие би го одбележале? Постојано внесуваме новини, работиме сега на проекти кои што се поврзани со афирмација и на афирмација и промоција на спомен куќата на националната установа, а исто така и со ликот и делото на Тодор Проевски, така да постојано сме во разговори, во соработки со други установи, со министерства, продуцијски куќи и така натаму. Можам сега да кажам исто така дека лан имавме гитарска работилница под палката на Министерството за култура и на продукцијската куќа Трето Уво со Владко Стефановски, а ова година ќе правиме исто така крајот на месец јуни работилница со армоники под палката на маестро Горан Алачки. Така да постојано сме во договори и во преземање на иницијатива за афирмација на самиот на самата установа и со тоа и градот Крушево. Какви се можностите за апликација на ова работилница? Дали може не било кој да учествува, кои се принципите, критериумите? Секој кој има желба пред се да учествува, а втори кој има талент и кој знае да го владе овој музички инструмент, значи не може да се пријави некој кој што не го владе и кој што не знае да свири. Така да, тие се критериумите. Стварно има голем број од онаа колку што разбрав, пошто ви кажав Министерство со култура и продукцијата Трето Уво, тоа во нивна организација е. Разбрав дека голема е заинтересираноста не само од државата од нашата, него и многу пошироко и од балканските и од европските простори, несомнено како што беше и лани. Лани беше навистина величествен тој настан, присуствуваја над 70 гитари кои свиреа во чест на Тоше, не се сомневам дека и ова година ќе биде така. Интересно. Еве, она што дополнително ме интересира е дали постојат можности за мрежување на музеот со други музеи, со работки, сето тоа, за да може се повеќе да се популяризира делото на Тоше Проевски, од една страна да се запознае светот повеќе со неговата уметност, не дека не е запознаен до сега, но колку повеќе, толку по-добро од една страна и како комерцијален дел, но исто така и културолошки, затоа што сепак може да се каже дека единствен ваков вокал е на Балканот. Тоа како што ви напоменав, нашата мисија е, значи, да го величиме и да го продолжиме ликот и делото на Тодор Проевски. Во таа насока ние постојано сме во контакт и соработуваме и со останатите музеи. Ние сме исто така и партнер соработници со други градови, каде што постојано сме во контакти, организираме тури, значи, на луѓе кои што, на посетители кои што идат, го посетуваат нашето место. Така да во постојано сме во контакт да со останати и образовни институции, туристички агенции, туроператори и така натаму. Постојано, значи, правиме напори за да го промовираме уште повеќе, мада што мислам дека самото име на Тодор Проевски е најголемиот
промотор, да кажем, најдобра реклама. Да, најдобрата реклама, несомнено. Сите го знаат неговото богата работа која што тој ја остави, така да сите се запознаете. Јас не верувам дека има човек кој нема слушнато за Тодор Проевски. Самиот факт тоа што говори дека менторот на Лучано Павароти беше ментор на Тодор Проевски и со тоа ги досоврши неговите гласовни можности, беше гостин во Нью Йорк, таму ги посетуваше часовите, работеше со многу познати естрадни уметници, пејачи, изведувачи, како на од XU просторите, така и надвор од тоа, така да самото тоа говори, значи, за големината и за она што значи како, ајде, и реклама, за да се дојде еден отворен повик, да се дојде во Крушево и да се посети националната установа. Така, нам ни останува за крајот на овој разговор, само да им упатиме една отворена покана на сите гледачи, кои во моментов не гледаат, да дојдат во Крушево, да го посетат музеот, затоа што ќе имате едно несекојдневно доживување, покрај чистиот и добрата храна, чистиот воздух и добрата храна так. Во Крушево, да го посетат и музеот. Мислам дека ќе понесат од таму интересни и убави впечатоци. Лена, ви благодарам многу за вашето гостување во Деница, ви посакувам многу успех, па се гледаме во следна прилика со нови работи и нови информации. Благодарам многу на поканата. Сакам да ви се заблагодарам и еден апел да упатам до секој добронамерник, познавач на делото на Тодор Проевски, љубител на неговата музика, фанови, повелете, видете, ќе понесите позитивни искуства, ќе ја доживеете цела она енергија која ја има прво Крушево, во второ и националната установа спомен куќата на Тодор Проевски, затоа што внатре мислам дека најмногу може да се осети духот и позитивната енергија на овој великан. Токму така. Почитувани, ние одиме понатаму со содржините кои ги подготвивме за денеска.